да се обрати претседателот на локалниот клуб на Социјалдемократската младина од Битола, Менде Илиески. Добро вечер, Прилеп. Добро вечер, мои сопартици, мои другари, драги пријатели, борци. Добро дојдовте на местото каде се чесните, достоинствените, храбрите, одважните и непокорните. Добре дојдовте на страната на народот. После теророт, насилството и тепањето што се случи на 24 декември во парламентот, по наредба на власта, повеќе од јасно е дека во Македонија не важи уставот, законите, правната држава, а најмалку демократијата. Повеќе од јасно е дека во нашата држава владее партиски полициски режим. Владее диктатура. И додека ние повеќе од еден месец, секојдневно, сме на улиците, храбри, го искажуваме нашиот револт против режимот, против Груевски и ДПМНЕ. А тие безуспешно глумат дека сѐ е во ред, надевајќи се дека можеби ќе се измориме, дека ќе се потрошиме, дека ќе се откажеме. Е па, господо од власта, ова сенародно движење, овој отпор ќе постои сѐ додека постои и вашиот диктаторски режим. Ако тоа досега не го имате сфатено, од сега ќе морате. Ќе ни има сѐ додека. Ќе ни има сѐ додека не одбраниме демократијата во нашата земја, сѐ додека правдата и слободата не се дел од нормалното живеење, сѐ додека не си ја вратиме Македонија назад во рацете на народот. Почитувани, покрај сите други граѓани, од ваквиот тоталитарен режим, најдебелиот крај ќе го извлечеме ние младите. Излез и спас од овој ќорсокак во кој не внесе Груевски фамилијата. За жал, нашите врсници гледаат во заминување од својата родна земја, бегство во странство. Тие искрено зборуваат дека овде нема перспектива, дека Македонија е отфрлена и изолирана од сите, дека за нив овде нема иднина. А знаете ли како го говорат тоа? Со шепотење, бидејќи се плашат од овој режим. Затоа, посебно ние, младите луѓе, луѓе соборци, да ја разгориме младешката енергија во нас, заедно да се избориме за поубава и демократска Македонија. Еден ден заедно да се избориме и да се сеќаваме дека нашата држава сме ја вратиле токму ние, дека сме биле храбри и одважни, дека сме ја поставиле историската цел и сме се избориле против режимот и диктатурата. Никогаш повеќе, дека нема да бидат дел тие од наша татковина, бидејќи ние и друга татковина немаме. Да живее слободна и демократска Република Македонија, да живее Прилеп. А сега, на вас, мои млади другари, социјалдемократи и соборци, ќе сакам искрено да ви го посакам и честитам 21-виот роден ден, да ви посакам уште многу години успешна работа и да се избориме против овој режим. Ви благодарам.